Вечера сме во посета на Пробиштип, претходно, а попладнево исто така бев и во посета на Кратово, каде што се сретнав со голем број на наши граѓани, на жители на овие два града. Она што е многу евидентно и што го добиваме како информација при овие средби со граѓаните е дека покрај изразената недоверба од страна на граѓаните спрема економските политики кои добиваат колапс на секое поле и доживуваат фијаско предводени од страна на СДСМ и Заев, она што е многу поевидентно е ставот на граѓаните, бидејќи Заев врши поделба на македонскиот народ на пријатели и непријатели, на оние кои што го поддржуваат или на оние кои се против договорот. Меѓутоа, она што слободно можам да кажам е дека единствен и најголем непријател на македонскиот народ е токму Зоран Заев, бидејќи со прифаќањето на овој договор и давањето, односно ставањето на референдум, се врши продажба на сѐ она што е македонско, продажба на македонското име, промената на Уставот каде што предвидува промена на името Република Македонија, продажба на македонскиот јазик, продажба на идентитетот. Сѐ она останато кои што се реални проблеми кои што влијаат на граѓаните е во опаѓање, целата економија доживува крах и единствен пораст можеме да забележиме во џебовите токму на функционерите и фамилиите на функционерите кои што доаѓаат од СДСМ, кои се блиски на Заев. Она што сакаме да го порачаме вечер овде од Пробиштип е дека потценувањето на македонскиот народ, пробувањето да биде купен со разни видови на поткуп, како што имавме прилика да видиме пред некој ден, не успева, дека народот е на страна на реалноста, дека народот е на страната на отпорот и она што особено вака предизвикува позитивни вибрации е дека народот се спротивставува на сето ова што денеска се случува во Република Македонија. Така да уште еднаш ќе порачам, како многу пати досега, сите оние кои што го немаат погледнато договорот и кои што не ги знаат штетните последици од истиот за македонската држава, да го направат тоа и се доволно паметни, доволно чесни, доволно искрени да знаат како да постапат на 30 септември.